Почитувани млади, почитувани присутни, независно од која генерација сте, почитувани членови на Стопанската комора, секогаш ми било пријатно чувството кога го делам подиумот со млади и амбициозни луѓе, подготвени да направат позитивна промена во општеството. Посебно сум задоволен што сум вечера сведок на создавањето на една нова иницијатива која има потенцијал на долг рок да влијае врз обликувањето на иднината на младите кај нас. Вашето мото, двигатели на промени, е совршен спој на младешката енергија и креативност и мудроста на повозрасните и поискусните, што е, според мене, добитна комбинација за заеднички успех. Денес, во време на еден неверојатен технолошки развој во светот, промените се единствената константа, а потребна е храброст да се прифатат новите концепти и макотрпна работа тие да се имплементираат. Овде меѓу нас има поискусни луѓе од кои младите идни претприемачи има што да научат. Во ТИРЗ имаме и странски компании кои инвестираат и имплементираат најнови технологии. Но најсе денес сум овде за јас да зборувам помалку, а да слушам повеќе и пред се да научам од вас, младите, кои се одважуваат не само да зборуваат за предизвиците со кои се соочуваме, туку нудат и идеи и решенија. Затоа е потребен поинаков, така наречен out of the box пристап, и исто така што е многу важно, дистанцирање од нашето секојдневие, кое е преполно со дефетизам и со дневна политика. Ако зборуваме реално, од младите не очекуваме ништо помалку од решителност и пркос кој треба да го демонстрирате секојдневно, како контраст на општествената апатија, ендемската корупција и клиентелизмот како лоши символи на нашето општество. Почитувани, можностите за успех и развој на вашиот потенцијал мора да обезбедиме да го имате најпрво дома. Вие сте и потребни на државата, но државата и реалниот сектор мора да ви овозможат најдобри услови за вашите кариери навистина да ги градите тука. Ако вашата иднина ја градите тука, тоа ќе биде важно за државата, за локалната заедница од која сте дел, но и за вашите родители и најблиски. Тоа е и моја надеж, да бидам искрен, како родител. Го охрабрувам секој од вас да биде активен учесник во оваа иницијатива, прифатете ја можноста да бидете двигатели на промените, да придонесете за напредокот на земјата и самите да ја обликувате сопствената иднина. Заедно низ партнерски однос и соработка, добрите резултати ќе бидат неминовни. Дозволете ми уште еднаш да се заблагодарам на сите вклучени во организирањето на овој настан и на самата иницијатива. Честитки за напорната работа, соработката и посветеноста на младите вклучени во оваа иницијатива, честитки до ТИРЗ и до Стопанската комора. Ова нека биде мотив и инспирација за останатите фактори и генерациите што доаѓаат, затоа што иднината почнува дома. Да немате никаква дилема, на тој пат ќе имате мојата безрезервна поддршка. Благодарам.